За само два дена три повреди на работници се случиле при извршување работни задачи во фабрики и рудник во Штип и Пробиштип. Две од повредите се случиле во фабрики, една во Штип и една во Пробиштип, додека третата се случила во рудник во село Добрево, Пробиштипско. Еден од работниците се здобил со тешки телесни повреди. На 13 август во 9 часот и 30 минути во Одделението за внатрешни работи Кочани било пријавено дека истиот ден, околу 6 часот наутро, при извршување работни задачи во фабрика во Штип, М.И., 39-годишна од Кочани, се здобила со телесна повреда. Таа била пренесена во јавна здравствена установа во Кочани, каде и била укажана лекарска помош. Извршен бил увид. Истиот ден, во Одделението за внатрешни работи Пробиштип, било пријавено дека при извршување работни задачи во рудник во село Добрево, Пробиштипско, К.А., 30-годишник од Пробиштипско, се здобил со телесна повреда. Тој бил пренесен во јавна здравствена установа во Пробиштип за укажување лекарска помош и во овој случај бил извршен увид. Третиот случај бил пријавен на 13 август во 13 часот и 30 минути во Одделението за внатрешни работи Пробиштип од здравствениот дом Нада Михајловска во Пробиштип. Според пријавеното, во фабрика во Пробиштип при извршување работни задачи В.З., 51-годишен од село Бучиште, Пробиштипско, се здобил со тешки телесни повреди кои биле констатирани во клиничката болница Штип. За настанот бил известен и трудов инспектор. Од полицијата информираа дека за сите три случаи биле извршени увиди, а се преземаат и мерки за целосно расчистување на околностите под кои настанале повредите.